Утрински стихови од Библијата. 9 јули. Ако повикам, Бог ќе одговори. Ќе ме повика, а јас ќе го услишам. Со него ќе бидам во неволја, ќе го спасам и ќе го прославам. Псалам 91:15. Сите ние посакуваме моментални и директни одговори на нашите молитви. И во искушение сме да се обесхрабриме, кога одговорот е одложен или доаѓа во неочекувана форма. Но Бог е премудар и предобар за да одговори на нашите молитви секогаш во точното време и на точниот начин како што ние сакаме. Тој ќе направи за нас повеќе и подобро, отколку кога би ги исполнил сите наши желби. И бидејќи можеме да имаме доверба во неговата мудрост и љубов, ние не треба да го молиме тој да се повини на нашата волја, туку треба да се стремиме да влеземе во неговата намера и да ја исполниме. Нашите желби и интереси треба да се изгубат во неговата волја. Овие искуства, што ја тестираат верата, се за наше добро. Преку нив се покажува дали нашата вера е вистинска и искрена, потпирајќи се само на зборот Божи, или пак, зависно од околностите, таа е несигурна и променлива. Верата се зајакнува со вежбање. Ние мораме да му дозволиме на трпението да ја заврши својата работа, имајќи предвид дека во Светото Писмо има драгоцени ветувања за оние кои го чекаат Господа. Бог е премногу мудар за да згреши и премногу добар за да им ускрати било какво добро на своите свети кои одат исправно. Човекот е погрешлив. Затоа, иако неговите молби се упатени од искрено срце, тој не секогаш бара нешта што се добри за него или што ќе го прослават Бога. Бидејќи е така, нашиот мудар и добар татко ги слуша нашите молитви и ќе одговори, понекогаш веднаш, но тој ни го дава она што е за наше најголемо добро и за негова сопствена слава. Бог ни дава благослови. И ако можевме да погледнеме во неговиот план, јасно ќе видевме дека тој знае што е најдобро за нас и дека нашите молитви се услишени.